Петочната информативна програма издобилува со настани актуелности. Останете со нас и проследете ги во целост сите. Вечерва почнува изборниот мулк. Караваните на партиите стигнуваат. Обштинските изборни комисии се подготвени за спроведување на локалните избори 2017 година. Утре гласаат болните и изнемоштени лица и осудениците во затворот Штип, додека во недела гласаат сите граѓани за нови градоначалници и советници во советите на обштините. Обштинската изборна комисија Штип се подготвува за утре кога гласаат болните изнемоштени лица и осудениците во затвор Штип, соопштена денешната пресконференција председателката Сенка Андреева. Во Штип утре своето право на глас ќе го искористат 88 болни изнемоштени лица. Верувате дека сето тоа оди добро организирано, ниту еден избирачки одбор нема да биде оставен да чека многу да се случат некои непредведливи, да речеме, ситуација кои што ќе направат одреден курслов или проблем. Сето тоа е добро организирано, значи утре стартуваат болните, од 8 саат почнуваме, па до поруче 15, се надеваме дека ќе бидат сите поминати или сите посетени, така да еден апел до избирачките одбори да си го следат правилникот како гласат болни и немокни, да немаме проблеми, сето тоа е доста казниво. Андреева истакна дека избирачкото место во затвор Штип ќе биде отворено во 7 часот, а ќе се затвори во 19 часот. Утре гласи КПН Штип, овде имаме различни затвореници од поголем склоп на општини, значи имаме негде околу 229 гласачки ливчења, значи толку затвореници се пријавени дека сакаат да гласат за градоначалник и совет. Истите ги предаваме утре, значи тие ги предаваме вечер, тие започнуваат утре во 7 часот, завршуваат во 19, ни го враќаат гласачкиот образец. Во Штип има 80 избирачки одбори, а право на глас има 42.083 гласачи. Граѓаните своето право на глас ќе може да го остварат на 15. октомври. Гласачките места ќе бидат отворени во 7 часот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Коалицијата за живот во Македонија со оптимизам за победа на локалните избори. Проектните активности се за сите граѓани и за нивно подобро утре. СДСМ и Коалицијата во изборната кампања за локалните избори презентираани за проекти за подобар живот во Македонија. Од таму и оптимизмот за подобрување на животот за сите граѓани и победа на локалните избори. Ние презентиравме голем дел од нашите проекти во оваа изборна кампања, меѓу кои крупните капитални проекти пред се гасификацијата, изградбата на брана на реката Отиња, изградбата на жичара со физибилити студија за изградба на жичара до тврдината Исар, осветлување на Исарот, чистењето на депониите и на ѓубрето од Исарот и од сите диви депонии во градот, намалување на цените на водата за пиење, кое што е од јавното предпријатие Исар за 10%, намалување на сметките за смет за уште 10% за секој оној кој што ќе селектира отпад, градење на градинка во населба Сењак и уште многу други проекти. Сите граѓани ве повикувам, без разлика на вашата партиска и етничка припадност, во недела да излезете масовно, храбро, решително, гордо и достоинствено и да го дадете вашиот глас за бројот 19, за Социјалдемократскиот сојуз и за нашата коалиција. Денес од СДСМ и со прес го обвинуваат кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН Илчо Захариев за манипулација. Се прашуваат каде завршиа 800.000 евра за коритото на река Отиња, ако се вели дека уредувањето не чини ни денар. Дали не е изборен подкуп и манипулација на граѓаните, асфалтирање на улици на ден пред избори, па дури и на неработен ден? Најново нешто е да во текот на вчерашната вечер, синоќе, тој асфалтираше во одредени делови на градот. Зар мисли дека Штип е негов пашалак и дека граѓаните ќе му простат за 8 години уништување на градот за 100 метри асфалт или за една палета бехатон плочки? Како што владеја, така и ќе заминат, криминално и шверцерски. Зар не е злоупотреба на службена должност во текот на работниот ден со службеното возило, кое е купено од пари на граѓаните, истиот тој, Илчо Захариев, да носи рекламен материјал
по институции. Од кога, почитувани граѓани, лековите стана рекламен материјал? На пресот на СДСМ и прашањето, каде завршија парите од овогодинешната манифестација Пастрамалијада? Очекуваат Захариев дека ќе даде одговор после 15. октомври, кога се надеваат ќе остварат победа. Изградба на капна гаража, брана на реката Отиња, гасификација, нова градинка, аквапарк. Ова се само дел од проектите со кои кандидатот за градоначалник од СДСМ Благој Бочварски ја бара довербата од граѓаните. На синокешниот митинг во Штип своје представување имаше и носителот на советничката листа Ален Георгиев. Председателот на СДСМ Зоран Заев вчера вечер од митингот во Штип побара подршка од граѓаните за кандидатот за градоначалник Благој Бочварски. Од площад од Слобода, Заев вети по висока плата за војниците, специјалистите, по големи субвенции за земјоделците, поведување на младинска гаранција со која младите ќе се задржат во државата. Тој рече дека во 15. октомври ќе изгрее ново сонце, кој ќе донесе нов живот за сите. Јасно е што ни се случува во државата. Ниту кичмата е скршена, ниту субвенциите се укинат. Ниту некој ќе врши предавство. Каде сте федерализација и кантонизација? Каде се живи луѓе Заев ке јадал? Еве не едноставни, обични луѓе, кои што си ја сакаме татковината, луѓе кои што го извадивме се што беше вистина во Македонија, преку вистината за Македонија, преку бомбите, испративме порака, никогаш да не се повтори. На вчерашниот митинг пред Штипњани се обрати кандидатот за градоначалник Благој Бочварски, кој вети изградба на катна гаража, аквапарк, гасификација, изградба на пензионерски дом и градинка, брана на река Отиња. Јас ви нудам нов концепт во кој сите ќе бидат еднакви во нашата општина. Нудам отворена општина за сите. Ќе носиме сите заедно вистински одлуки за развој на нашиот град. Заедно ќе носиме буџет со вашите предлози и идеи. Заедно ќе носиме урбанистички планови. Ќе ги изложиме нашите проекти во општината, заедно ќе дебатираме, заедно ќе се договараме што ќе градиме. Своја обраќање имаше и носителот на листата, а беа представени и кандидатите за советници. Сите имаме своји соништа за поубаво утре, но не сите работиме за тоа подобро утре. Често се прашувавме, кога ќе почне? Што му требаше тоа нови човек? Ќе го срушиме или режимот? Многумина знаат да војуваат со оружје, но само редките знаат да војуваат со збор. Предходно предизборниот карван на коалицијата одржа митинги во Пробиштип. Староновиот кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН из општина Штип Илчо Захариев и носителот на советничката листа Иван Јорданов испратија пораки до Штипјани пред да почне молкот и бараат на денот на изборите зголемено присуство на полицијата на избирачките места. Кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН за општина Штип Илчо Захариев на последната пресконференција истакна дека му престои уште еден 4-годишен мандат во кој ќе ги реализира сите проекти кои се реални и согласно потребите на граѓаните. Програма која е последица и резултатот на моите разговори со вас, на вашата улица, во вашата населба, во целиот град. Програмата е остварлива, имаме добри проекти и верувам дека тие проекти конечно ќе заукружат нешто што го започнавме во минатиот мандат. Нашите политички конкуренти, во недостаток на идеи, во состојба на безиденост, немањето добра програма, во оваа кампања се служеа со лаги, клевети, црна кампања. Носителот на советничката листа на ВМРО ДПМН Иван Јорданов вети дека проектите во Штипско ново село ќе продолжат, како и во изминатите 4 години. Штип допрва ќе се развива и гради, а ново село ќе го добива вистинското значење. Во следниот мандат, ново село ќе се здобие со довршување во уредувањето на коритото на река Отиња, до вливот во река Брегалница, реконструкција и реставрација на куки со староградска архитектура. Ново село ќе биде туристички центар каде ќе се негува и презентира духот на овој град пред ините посетители. Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Штип побара на денот на изборите
зголемено присуство на полицијата. Ја известуваме и замолуваме полицијата со зголемено присуство во близина на избирачките места, особено во делот каде живее ромско население, бидејќи според сведочењата на жителите токму од овие населби, изминатиот период, сегашни штипски директори од СДС со пари се обидуваат да ги придобијат жителите на овие населби да гласаат за нив. Од ВМРО ДПМН на денешната пресконференција истакнаа дека новата ера за Македонија почнува од понеделник. Носителот на советничката листа на Левица Борислав Крмов денес пред локалните избори со обраќање кон граѓаните. Левица ги повикува штипјани масовно да излезат на гласање во недела, затоа што конечно после 26 години двојно владење на ВМРО ДПМН и СДСМ имаат вистинска алтернатива. Значи вистинска алтернатива што не е врзана со богати спонзори, него сака да изгради сојуз со работниот народ, со работниот народ од оздола. Значи излезете во недела, гласете за Левица, заокружите број 16 и нека почне вистинската промена од тука, нека почне вистинската промена од Штип. Во Кочани на информативен разговор е повикан кандидат за советник од листата на ВМРО-ДПМН. Полицијата се уште го истражува случајот, а од ВМРО-ДПМН на денешната пресконференција обвинуваат дека станува збор за црна кампања. Кандидатот за советник од Обштина Кочани од листата на ВМРО-ДПМН Бејсим Шакиров вчера доцна попладнето е повикан на информативен разговор во полициската станица. При претресот кај него биле пронајдени 6000 денари, и списоци со измена на лица кои се членови на избирачките одбори. Кандидатите за советници, меѓу кои Шакиров и кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМН, на денешната пресконференција обвинија дека повикувањето на разговор и како што велат тие запленување на автомобилот и мобилните се дел од црната кампања на нивниот политички противник. Сметаат дека на нивниот кандидат за советник во време на кампања му е спречено правото да агитира кај гласачите. Како може да се постапува по пријава за кривично дело кое може да биде сторено само на денот на изборите во време кога се уште трае политичката кампања? Имено, во текот на кампања не може да постои и не постои битие на кривично дело кое може да биде сторено на денот на изборите и сметаме дека тоа многу добро и е познато на институциите на прогонот. Надлежните од СВР Штип денеска со став дека не може да дадат повеќе детали околу овој случај, кој се уште се истражува. Иако вечерва на полнок завршува предизборната кампања и почнува предизборниот молк, сепак на социјалните мрежи, кои што се единствено место каде што во тие 24 часа партиите ќе може да продолжат да агитираат и да ги промовираат своите кандидати за градоначалници и советници. Истражувањето покажуваат дека друштвените платформи се алатка со која најлесно може да се дојде до гласачите. Во трката да се освојат гласачите, кандидатите за градоначалници и советници се почесто ги користат социјалните мрежи за собствена промоција и презентирање на своите проекти. Живот за сите и доаѓа нова ера се двата слогани кои во изминатите 15-ти на дена најчесто може да се сретнат на Твитер, Инстаграм или Фейсбук. Фотографија од секојдневните активности на кандидатите за градоначалници, видеоматеријали како и вклучување во живо од пресконференции, ги преплавиат друштвените платформи. СДСМ и ВМРО-ДПМН за прв пат имаат еднакво мислење и се служуваат дека социјалните мрежи се алатка со која лесно на гласачите може да им се презентира предизборната програма. Нашиот кандидат и ние од нашиот сектор за медиуми ги користиме овие социјални мрежи. Можам да кажам дека ни се на врвот од оние приоритети, затоа што така сме поблиску до граѓаните. И со еден начин, ако сакаме да прошириме веста на уште поголема сфера, правиме така наречено бустање, тоа е еден популарен начин, ајде наречеме спонзорирање на веста, што може да земе еден поголем обсек, значи тоа би дошла бројка од 20.000 прегледи, 15.000 прегледи, значи сепкупна бројка што не е за подценување. Имаме голем број следбеници на нашите социјални мрежи, меѓутоа од тоа што досега го имаме забележано, најмногу внимание кај граѓаните имаат видеата. Постојано гледаме во моментот колку луѓе го следат тоа вклучување во живо или колку луѓе вкупно го имаат изгледано до тој момент во кој што го проверуваме тоа. Сепак социјалните мрежи имаат и негативни страни, сметаат и Ангелова и Санева.
Сведоци сме на критики, напади без да се внимава на вокабуларот, а токму во интернет пространството не се почитува ниту предизборниот молк. Случаен лапсус може да ја урне кампањата како кула од карти. Ова е и позитивна страна, но и негативна страна за кандидатите. Ако постои некој лапсус или пак нешто што кандидатот не сака да го види или не сака веќе да постои и да го избрише, луѓето може да си го симнат и секој да поседува видео снимка или тоа да биде некаков доказ што ветил кандидат. Затоа овие социјални мрежи имаат и негативни и позитивни страни. Гледаме сето тоа да го доведеме до минимум или доколку постои некоја таква вест, ние се обидуваме тоа да го поправиме и да ја покажеме вистинската слика на граѓаните. Активното користење на социјалните медиуми трендовски го почна Барак Обама, за чија кампања се грижеше цел тим, а нивното искуство како посебен предмет се изучува на факултетите во Америка. Црна статистика за безбедноста на патиштата во источниот регион. За неполни 10 месеци секторот за внатрешни работи Штип регистрира 24 жртви во сообраќајни несреќи. Загрижувачки податоците за безбедноста на патиштата во источниот регион за неполни 10 месеци СВР Штип регистрира 24 жртви во сообраќајни несреќи. Првите 8 месеци од годината на патиштата во регионот се случиле 448 сообраќајни незгоди, со повреди завршиле 221 лице, 20 го загубиле животот. Бројот на сообраќајните незгоди е поголем за 34 случаи во однос на истиот период лани. Но загрижува тоа што во овој период е зголемен бројот на сообраќајни несреќи со смртни последици, информираат од СВР Штип. Кампањите ниту високите казни немаат ефект, велат граѓаните. Подобрување на инфраструктурата е едно од решението за подобрување на безбедноста, сметаат делот штипјани. Треба се намале, много е и да не се писа охол. Страотно е ова што се случува на патиштата? Да. Треба ли почесто контроли? Да. Треба се полицајците си изјасат на сегија работа. Казнување, казните, ништо повеќе. Највреден е човечкиот живот. Само казна. Казна ригорозно да се одземе и возилото на тај готово. Абе гинат, младе гинат, фамилијарно гинат. Не само по улица, по патишчата. Не имаме никакви патишча, не имаме ништо. Што треба да направи? Па треба да се... Најде начин, треба патишта да се подобрат, да се прошират патишта. Казните не дават ефект, треба да ги зголемат казните. Према мене треба да ги зголемат казните, да бидат поригорозни, ако сакаме да имаме малку од малку подобар сообраќај. Шест животи изгаснаа на патиштата во една ног црниот викенд во месец јуни. Четири момчиња загинаа во сообраќајни несреќи близу Кочани и Виница. Пред три дена во страот на сообраќајка на патот Кочани-Делчево загина тричлено семејство од Делчево по директен судир со камион натоварен со дрва. 55 годишен родовишенец е четвртата жртва тој кобен вторник, излетувајќи со возилото од патот на магистралата Штип-Радовишка и клучката за Неготино. На 15 октомври се одбележува светскиот ден за сеќавање на жртвите во сообраќајни незгоди. Според податоците на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, во првите 8 месеци од годината во сообраќајни несреќи на патиштата во државата, животот го загубиле 91 лице. Министерката за труд и социјална политика Мила Царевска на средба со стечајните работници во Штип најави втор закон за стечајците. Во Штип на списокот на Сдруженијето УНИТ има евидентирано над 500 стечени работници. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вчера вечер оствари средба со стечајните работници во Штип. Таа истакна дека сите стечени работници кои ги исполнуваат условите согласно со законот за стечени работници веднаш ќе го добијат месечниот паричен надоместок, но додаде има и одреден број стеченици кои не ги исполнуваат условите. И мене ми е многу мило поради тоа што успеавме да го донесеме законот за стечен или така наречениот закон за стечеци, иначе си има убаво долго име, и истиот тој ги содржи сите критериуми кои што ги ветивме на граѓаните и пред изборите, значи зборот е збор и тоа го покажуваме на дела, токму денеска сум за да им ги објаснам сите критериуми. Дополнително е важно за сите граѓани дека овој закон
е испратен и сега сите оние каде што е чиста ситуацијата, согласно критериумите дадени во закон, веднаш ќе си го остварат правото. Но ние стоиме на располагање како влада целосно да го затвориме прашањето на стечајците. Токму затоа сме спремни по поминувањето на рокот на овој закон да ние донесеме нов закон, втор закон, кој што ќе ги опфати сите, за конечно да го затвориме ова прашање. Министерката за труд и социјална политика детелно ги информираше стечајните работници кои се критериумите со новиот закон за стечени работници. Од Сдруженијето УНИЦ, благодарност за тоа што законот им оди во прилог. Мора да се благодариме на комплетна владата, на премиеро, што ни донесе предлог закон. Другите што се пропусти, ќе се исправат и ќе се земат сите во обзир, сите работи што треба да ги оствариме. Во штип на списокот на Сдруженијето УНИТ има евидентирано над 500 стечени работници кои деновиве ги доставуваат и документите до Центарот за вработување за добивање редовен месечен паричен надоместок до нивно пензионирање. Заврши првата фаза од проектот за доживотно учење на земјоделците, поддржан од Erasmus Plus програмата, кој изминативе две години го реализираше Отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Ванчо Прокештип. Успешно имплементирана првата фаза од проектот за доживотно учење на земјоделците. На завршната конференција презентирани придобивките од двегодишниот проект Агробаза на Отворениот граѓански универзитет за возрастни Ванчо Прекево Штип, поддржан од Erasmus Plus програмата. За поголемо земјоделско производство неопходни се модернизација и едукација на земјоделците, беше речено денес. Во рамките на проектот се спроведени многу повеќе активности кои што ќе бидат кажани во презентациите, да многу се изготвени многу материјали, изготвени се публикации, исто така вокабулар во англиски јазик за земјоделци и така натаму. Воедно се креирани и 9 програми од делот на земјоделието, кои што програми планираме со некој нов проект во наредниот период да ги спроведеме. Експерти од оваа област од повеќе универзитети на Балканот и пошироко работеа на развивање на стратегија за стекнување на нови знаења и практики и до оформување на образованието на повозрасните земјоделци за да може да бидат продуктивни на пазарот на трудот. Едукацијата на земјоделците е цел и на земјоделските експерти кои работат на воведување на доживотна едукација во земјоделството. Ние очекуваме дека сите овие курсиви кои што ги имплементиравме ќе бидат употребени од страна на таргет групата на проектот, посебно фармерите, и дека и институциите за доживотно учење ќе ги имплементираат во своите образовни програми и дека ќе ги надградат. Ние го имплементиравме овој проект на нашиот универзитет, каде што имаме голема бројка на кадар и преку дисеминацијата многу од нив ги натеравме да се запознаат со оваа програма, а исто така ова го правевме и за време на нас, на лекциите. Једен вебсайт и платформа каде смо поставили и учинили се. Поставивме вебсайт и платформа и тие материјали ги направивме јавно достапни. Изработивме еден видеоводич како да се користат овие материјали, бидејќи во секторот земјоделство не сите се со образование. Со тоа го заокруживме системот матрица за следните наши активности. Формирање на Агробаза, пошто следеа работилници за обуки и практиканство, се првиот дел од проектот за доживотно учење. Целта е да се добие една слика за потребите на земјоделците, образованието што го нудат факултетите и останатите чинители кои имаат допирни точки со земјоделството. Имаме креирано програма во областта на земјоделието и тоа програми за образование на возрастни, а ќе следи и втора фаза, потенцираат од Центарот за доживотно учење. За љубителите на театарот и монодрамата, утре во Штип гостува познатата хрватска актерка Мија Беговиќ, која ќе настапи во 19 часот на сцената на Мултимедијалниот центар при Економскиот факултет, инако поранешен Пионерски дом. Влезот е слободен, а настанот е во организација на заедницата на Хрвати Либертас Штип, Хрватската амбасада и Универзитетот Гоце Делчев. Во предизборната тишина, заедницата на Хрвати Либерта со Штип за своите граѓани приредува едно прекрасно дружење кое ќе се одржи утре, сабота, со почеток во 19 часот во Мултимедијалниот центар при Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев или некогашниот Пионерски дом. Имено, во нивна организација, а на задоволство за сите граѓани на Штип, ке гостува дивата од Хрватскиот народен театар од Загреб, актерката Мија Беговиќ, која со својата монодрама ке
ќе се представи пред Стипјаните, а на Стипјани ќе прикаже антологиската монодрама. Се што премолчив. Влезот на настанот е бесплатен и е подпомогнат од Амбасадата на Република Хрватска, од Скопје и Универзитетот Гоце Делчев од Стип. Влезот за настапот на актерката Мија Беговиќ и на нејзината монодрама е слободен. Инаку Мија Беговиќ за прв пат гостува во Штип. Екипите на Беласица и Брегалница, големата битка за истокот, ќе ја одиграат под светлоста на рефлекторите на стадионот Младост во Струмица. Тимот на Хоризонто Турново и официјално исфрлен од Втората македонска фудбалска лига Исток. Дербиот преворот на осмото коло на Истокот ќе се одигра утре сабота на стадионот Младост во Струмица. Тимот на Беласица, кој е лидер на табелата на Истокот, ќе се сретне со екипата на Брегалница, која заостанува два бода на втората позиција. Раководството на Беласица, водејќи се од големиот интерес за овој надпревар, реши, а Фудбалската федерација на Македонија прифати овој дерби надпревар да се одигра под светлоста на рефлекторите со почеток во 19 часот. Главен судија на надпреварот ќе биде Јосип Бартон од Скопје. Помошници ќе му бидат Небојша Георгиевски од Бравеница, Иса Емрули од Шемшево и Александар Урошович од Тетово како четврти судија. Делегат на овој надпревар ќе биде Коле Митев од Кратово, контролор Бранко Мановски од Тетово. Што се однесува до тимот на Хоризонт Турново, тој официјално е исфрлен од втората лига група Исток. Еве ги комплетите двојки за ова осмо коло. Каменица Сасад Тиквеш, Плачковица Кожув, Осогово Борец и Беласица Брегалница. Сите надпревари ќе се одиграат во сабота, 14 октомври, со почеток во 14 часот и 30 минути, освен средбата во Струмица, која ќе започне во 19 часот. Фудбалските третолигаши од групата Исток утре сабота ќе ги одиграат надпреварите од редовното седмо коло. Дерби надпреварот на ова коло ќе се одигра во Берово помеѓу екипите на Малеш и Кидго Пехчева. Поради изборниот ден во недела, фудбалските третолигаши од групата Исток редовното седмо коло ќе го одиграат во сабота. На програмата ќе бидат надпреварите од седмото коло, во кое на интереси ќе биде на комшиското дерби во Берово помеѓу старите ривали екипите на Малеш и на Кидго Пехчево. Од секоја средбите на овие екипи предизвикувале внимание и интерес, а така беше и во пролетниот дел, кога спортската редакција на Ирис Телевизија со цел да ја долови атмосферата од овој надпревар вршеше директен пренос. Еве ги комплетните двојки за ова седмо коло. Овчеполе Брегалница Голак, Слог 1934, Рудар 1947, Малеш Кидго Пекчево и Зрновка Кежовица. Сите надпревари ќе се одиграат во сабота 14 октомври со почеток во 14 часот и 30 минути. Уште два спортски настани кои ќе се одиграат утре сабота, првиот е фудбал и последниот бокс. Ке се одигра дерби над преварот во рамките на првата футсал Лига на Македонија помеѓу екипите на Стиво и на актуалниот шампион Шкупиот Скопје. Над преварот на моментално водечките две екипи ке се одигра во спортската сала на основното училиште Тош Арсов со почеток во 16 часот. И како што рекав предмалку, за крај бокс. Сабота, утре во организација на боксерскиот клуб Аперкат во Скопје ќе се одржи третиот поред меѓународен турнир Мечот на шампионите. На турнирот ќе настапат боксери од Црнагора, Албанија, Косово, Србија, како и од македонските клубови Пинк Пантер, Баргала, Водно, Лавко Маново, Илинден, Чаир, Шкупи и домакинот Аперкат. Меѓународен турнир во бокс Мечот на шампионите во организација на боксерскиот клуб Аперкат од година во година прерастува водеќа манифестација со настап на мощни квалитетни боксери. На третиот поред турнир, досега учеството го потврдува боксер од Србија, Црнагора, Албанија, Косово, како и македонските клубови Пинк Пантер, Баргала, Водно, Лавко Маново, Илинден, Чаир, Шкупи и домакинот Аперкат. Тренерот на боксерски клуб Баргала во едно македонски селектор Петр Чернинов не информираше дека тие ќе се представи со тројца боксери и тоа. Во категорија до 54 килограми Еле Сасанов, во категорија до 66 килограми Алпај Демиров и во категорија плюс 81 килограм ќе настапи Серхан Демиров. Иноку мачот на шампионите ќе се одржи во сабота 14 октомври во Скопје.
Ова е се што ви подготвивме за петочното издание на информативната емисија на Ирис Телевизија. Благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер и убав викенд.